2% доверба во судството, 2% самодоверба. Јас паѓам меѓу оние, ајде да бидам нескромен, кои има 98% самодоверба. Од каде ја црпам таа самодоверба? Од довербата која имам во народот. Одма немојте да полека. Последните избори покажа дека ние во Македонија има демократија. Народот сам бира. Со мали замерки функционира демократијата. Со стап да ги тераше СДСМ да гласат СДСМ-овците за нив, немаше да гласат. Или обратно, со стап да ги тераа ВМРОвците да не гласат, си гласаа за ВМРОвците. А ВМРОвците, ако не ги исполнат партијата тоа што очекуваат овие што гласаа, исто како СДСМ-овците ќе се деси. Значи, во основа, мојата општествена оваа активност, во што е усмерена? Да народот да може да има да бира. И да се осети дека тој е главната сила во државата за промени. Оние што отидоа, отидоа, тие што останаа, што треба да прават? Освен да ја кренат самодовербата дека тие се главниот фактор за сопствената држава. Тоа ќе го работам и уживам во тоа што го работам. Ја сум бизнисмен, знам да проценам. Ја знам дека ќе успее оваа моја општествена активност.